Добро вечер во отвореното студио на телевизија 21 во специјалната програма посветена на денот на изборот на третата техничка влада во земјава. Овој пат техничката влада предводена од техничкиот премиер Талат Џафери ќе треба во наредните 100 дена да ги спроведе и организира изборите како председателските така и парламентарните. Денеска беше изборот, 65 гласа за беа доволни за владата да го добие зеленото светло од овој пратенички состав. Вечерва со почитуваните Андреј Петров од СДСМ и Илија Димовски од ВМРО-ДПМНЕ ќе анализираме не толку за денешниот ден, туку што е она следно што треба да се исполни за да се спроведат регуларните избори, но и какви се состојбите внатре во двете најголеми политички партии, но ќе фрлиме прашање и врз албанскиот политички блок, кој и тоа како е важен за заокружување на изборниот процес во земјава. Добро вечер, господа, и добро вечер. Она што денеска беше, може би и вие забележавте, Димовски, техничките министри кои ги предложи ВМРО-ДПМНЕ не направија заедничко фото, како што тоа досега се правело, со останатите нивни колеги од техничката влада и со техничкиот премиер Талат Џафери. Зошто? Улогата на техничките министри и техничките, односно дополнителните заменици министри од ВМРО-ДПМНЕ е да го заштитат изборниот процес од оние другите кои што се сликаа. Да нема злоупотреби. Така, заради тоа постои пржинската влада, заради тоа постои такво законско решение. Така да, преголема е еуфорија околу техничка влада која што некако гледам дека се создава намерно или ненамерно, но секако во насока на изборен маркетинг, е непотребна. Таа влада која што со распишување на изборите, кои што треба да биде наскоро, практично не ни ќе може да спроведува огромен дел од надлежностите кои што редовна влада може да ги спроведува. Има ограничен мандат, ограничени можности, ограничени ресурси и е насочена кон спроведување на избори. Ја слушам денеска говори, објаснения за пораст на бруто домашен производ, за меѓународни односи. Сето тоа е, како да кажам, реклама празна и неискрена. Така да не гледам никаков проблем да констатираме дека апсолутно немаше никаква потреба од такви надујени церемонии кои што беа направени денеска, бидејќи бираме техничка влада. Да, задолжена техничка влада, Петров, кон ова само уште едно прашање за Димовски. Министерот за МВР, Панче Тошковски, во онаа трибина што пред ден-два ја организиравте во партијата, каде што беше и председателот Ницковски, рече дека ќе се обиде да го укине оној дел што се однесува за патните исправи и сето тоа што настана, бидејќи важноста е до 12-ти овој месец. Колку е тоа можно? Министерот за внатрешни работи, за да го направи тоа, треба, патеката е јасна. Тој треба да предложи како министер до владата измени на закон, поради тоа што министер сам не може да предложи до собранието, нити па да донесе таква одлука, бидејќи станува збор за законска регулатива. Ако владата во овој состав, избрана денеска, даде поддршка на таквата иницијатива од министерот за внатрешни работи и го достави предлогот до собрание, конечната одлука ја носи собранието. Мислам дека е добра идејата, јас ја слушнав на телевизија, заради тоа што апропо ова десетици, идеја десетици, стотици илјади Пендаровски да, имаше да, веројатно стотици илјади граѓани ќе останат без патни исправи, знаете, сите сме комотни. Јас немам од новите патни исправи, си велам, ајде, може би нема да ми треба сега, но не дај Боже, може ќе се појави на некого некаква итна потреба, така? За здравствени причини, семејни причини, социјални причини и така натаму. Така да мислам дека државата ќе мора да најде начин. Не може, видете, знаела оваа досегашна влада, знаела дека 12-ти е донесен ставен како рок, не се превземале никакви мерки. Сега гледаме гужва
се сликаат луѓа, нема образци во Министерство за внатрешни работи, нема доволно машини за да ги испечатат апропо ветувањето што да... ги рековте, што ги дале денеска министрите, затоа и ова ветување на новиот министер за МВР некако не е остварливо, не е реално. Ми се гледа остварливо бидици, е, остварливо ако има политичка воља. Државен договор. Не, остварливо е ако има политичка воља во собранието. Собранието ако видите, меѓудржавен договор да, во Грција нема ниту еден знак променето, тоа малце. Меѓудржавен договор исто така беше дека ќе се отворат два гранични премини, едниот помеѓу Кавадарци и Воден, другиот помеѓу Ресен и Преспа, помеѓу Ресен и Коштур. Нема нити, како да ви кажам, нити Волку нема поместено на терен. Така да не треба ние да бидеме наивни во целата ситуација и треба да видиме кој колку ги спроведува договорите. Ако другата страна не ги спроведува договорите, мислам дека ние премногу направивме и не смееме сега стотици илјади граѓани да ги доведуваме во оваква ситуација. Петров и двајцата со Димовски сте долго време во политиката, повеќе од 20-тина години, двајцата сте биле и пратеници. Она што исто така денеска Џафери го рече, апропо првото прашање што му го поставив на Димовски, дека министрите од техничката влада од ВМРО ДПМН не се слика, Џафери рече дека пред камерите е едно, а зад камерите е друго. Добро, илустративно сакал да каже се. Оно што јас можам да кажам дека е добро што во техничката влада влегува министрите од ВМРО ДПМН. Тоа е законска обврска, тоа е нешто што е добро за земјата. Оно што е лошо е што не гласа, затоа што на некој начин не од едното со другото, да ги дадеш предлозите до тој мандатар, а потоа владата да не ја гласаш. Меѓутоа така, одлучиле да не се сликаат, мислат дека на тој начин ќе излезат од таа слика, која за нив веројатно предпоставуваат дека не е добро, и тоа е нивна одлука. Добро е што мнозинството најде сили и покрај таа нивна одлука да изгласа таа техничка влада и да таа техничка влада им гарантира на граѓаните на нашата земја, на Македонија, дека изборите ќе бидат спроведени во фер и демократски амбиент. Моје очекување е дека, бидејќи таа влада која се формира пред се заради спроведување на фер и демократски избори, дека тие тука ќе се насочат и дека навистина ќе се потрудат да направат се, но не може да ги исклучите и другите обрски на владата, заради тоа веројатно и во експозето тие ги офатиле сите сегменти на живењето на општеството. Затоа што животот не застанува со изборите, граѓаните мора да живеат, мора да продолжат работите, да се решаваат актуелните проблеми, како и овој што го споменавте вие. Тоа е, таа идеја е убава, ама таква идеја имаше претходно и председател Пендаровски. Па тоа е... Не се најде НЗС меѓу владата и председателот, не, кој да го покрене прашањето и кој да разговара со другата страна. Јас можам да го кажам моето лично мислење, дека кога имате меѓународен договор, секоја од страните во моментот може да, значи на 12-ти, може да ги извести сите останати земји, дека договорот таа дата стапила на сила и со тоа да практично ги доведат оние што сакајќи кобајаги во добра желба да се направи нешто за граѓаните, да ги доведеме граѓаните во конфузија. Оно што мене како информација ја имам од веќе поранешниот министер за внатрешни работи, господин Спасовски, е дека 1.300.000 патни исправи се издадени, што е огромна бројка. Значи, што е огромна бројка за овој период. Гужвите се лоши, сите ние имаме некој наш роден, и моите родители чекаваме, и като уште не се пасуши да готови. Тоа е таков обемна операција, каде што такво нешто е нешто што веројатно требало да се и очекува. Да се предвиди, да се предвиди. Многу поодамна. А и ние имаме една, јас немам се уште, јас немам како и господин Димовски, и си велам, може би нема... Може би, што важи до 2030 година. Мојате до 2028. Ке ми го поништи до 2020. Не, до 2028. Мојате до 2028. И знам дека се работеше само за краток период, каде што се пропушти таа можност, но да, тоа е тоа, така ми паднало. Добро, прашање, господа, сигурно кое ќе се провлекува во изборната кампања,
и од едните, и од другиот политички табор. Блиц прашање до двајцата, дали ни треба повеќе техничка влада или ова ќе биде последна? Што мислите, кое е размислувањето? Бидејќи во текот на изминатата година, лидерот на опозицијата Христијан Мицковски во неговото барање за предвремени избори велеше дека ајде да одиме на предвремени избори, нема потреба од техничка влада. Видете, мојот став, а мислам дека тоа е став кој сме го дискутирале ние и во партијата, го слушав на едно интервју поранешниот премиер и председател на СДСМ Димитар Ковачевски, го истакна истото е дека навистина во земја која е на патот на Европската Унија веќе близко, која е земја членка на НАТО, кај што се завршени оние мрачни сцени од минатото на заробена држава, нема потреба од техничка влада и за тоа треба да се разговара. А тоа не може да се направи од денес за утре да се сменат условите кои се договорени кога луѓето влегле во еден изборен процес на само неколку месеци пред изборите. Така да ако има волја на сите политички партии, мислам дека за државата би било добро да таа техничка влада се укине и да наследните избори се оди со една нормална, да кажам, политичка влада, бидејќи демократските процеси во општеството зреат и нема потреба од таков тип на обезбедување. Самото тоа што опозицијата бараш укинување на техничката влада на некој начин е комплимент за власта, дека голем дел од оние злоупотреби заради кои беше формирана таа техничка влада и која произлезе од пржинскиот договор веќе се надминати. Така да СДСМ не е против укинување на техничка влада за некој следни избор. Малце нелогична ситуација во Македонија. Опозицијата бараше да се укине техничката влада, ама таа не се укина, ама сепак СДС е за укинување. Малце е тоа нелогично. Како и да е, мислам дека е затворен прозорот за било каква интервенција во овој период. Мислам дека би било корисно и добро да ги советуваме партиите веднаш после конституирање на новиот парламент да се седне и да се направи сериозни разговори на мултилатерално ниво, значи како парламент, не само за делот на техничка влада, туку и за целокупна реформа на изборниот процес. Ние со години слушаме ветувања дека тој треба да се промени, дека треба една изборна единица, треба да се разговара листи Околу отворени листи, праг, ќе има, ќе нема и така натака. И секогаш кога тоа ќе дојде на крај на мандат, изговорите се не е добро сега пред избори да не правиме дисторзија на системот и така натака. Може би прав момент и техничката влада, и изборниот модел, и финансирањето може би на политичките партии, и целиот тој пакет на регулатива се разгледа на самиот почеток на следниот парламент. Се надевам дека парламентот нема да има ни... Знаете, често парламентот чека од Министерството за правда такви иницијативи. Нема потреба. Може и внатре парламентарните... Може и само иницијативно претениците да поднесат... Да седна, да направат диалог, да направат јавна расправа, да направат надзорни расправи околу одредени состави. По малите политички партии година, година и полна назад... Не соа таква иницијатива. Не само тоа, и се заканија дека ќе ја напушта владата, ако не се усвои, а денеска ја гласа владата, но не се... Тоа беше малце неискрено ветување. Ама за волја на вистината и политичките лидери, и од опозицијата, и од власта, декларативно дадоа подршка за една изборна единица и за промените кои ги бара помалите партии, но никој не собра храброст. Видете, тоа да го претоши. Ние сме во фаза во која што помалите политички партии мислат дека на тој начин ќе влезат во парламентот. Ужасно тешко ќе биде и тогаш да влезат во парламентот, но ако биде една изборна единица, посебно со отворени листи како што каже господин Андреј Петров, се надевам јас дека квалитативно ќе влијаеме да имаме подобар парламент и да имаме поодговорен парламент. Парламент во кој што нема да може по строга хиерархија сите работи да се одлучуваат, туку ќе имаат луѓето малце обзир и за тоа од каде доаѓаат, кои се гласачите, какви средини, популациони политики и така натака. Еден ќе се занимава со земјоделие, друг ќе се занимава со градежни проблематики и така натака. Така да, добро е, сега нема прозорот е затворен, готово, изборниот процес е започнат, малте не. Мислам дека е некаков апел и тука ќе веројатно се согласуваме со господин Петров да веднаш после изборите да се отвори целиот тој пакет. Мислам дека е исправно тоа и дека треба да се разговара за тоа и да се донесе решение, треба да
го подигнеме квалитетот на собранието, квалитетот на пратениците, тоа може да се направи само ако граѓаните имаат поширока можност на избор да ги избират оние за кои тие сметаат дека се најдобри, не оние кои се скриени позади партијата и позади знакот, туку оние кои во нивната средина на нив им делува дека се најдобри. Тоа некојаш беше направено со мнозински систем на самиот почеток на демократијата. Од многу причини тој систем е нешто што во повеќе земји е избегнат. Можеме да одиме и со ваков како што е, меѓутоа може да има отворени листи. Се сложувам дека сите сакаат и малите партии да бидат представени, нека бидат представени, но не може да биде тоа без никаков праг, знаете. На таков начин може било кој од нас да земе или било која фирма поголема да реши да си има свое влијание со инсталирање на пратеник во собранието. Мора да има. Нема држава во Европа без. Мора да има изборен прак и тоа е тука, мислам дека тоа беа недоразбирањата и затоа таа работа цела не се доврши до крај. Јас посакувам да се заврши и мислам дека треба со консензус да биде направена на сите политички партии. Да, бидејќи кај народот постои има реакции, бидејќи добиваат султан партии, а пратениците гласаат по одлуките што се од партијата. Така што имавме ситуации и кај власта и кај опозицијата, кога едногласно опозицијата или власта гласаат за одредена одлука, онака како што е делегирано од централата од партијата. Знаете, колку е тоа? Беше, еве, и за тебе, за вас Димовски, не би требало да е така. Сте били и пратеници. Значи, кога беше ВМРО на власт, тоа беше една од работите која што издес најстрого ја критикуваше, како видите овде кај авторитарно дури и партијата внатре во себе, ама сега го гледам истото кога СДС сама е на власт. Така да е хроничен проблемот и обште, не е засебен за ВМРО, за СДС, за ДУИ, за практично така. Но имаше пример еден, Илија, да речеме, нашиот пратеник од СДСМ, Диме Велковски, не гласаше за француски. И никој, ништо влакно од главата ја. Никој не ни помисли да го... Јас сум бил координатор, па не сум гласал одредени законски иницијативи од владата која што сум ја поддржувал. Се тоа сум го направил тивко, сум излегол од сала да не мора да... Имало и други пратеници, имало и во претходниот состав пратеници од СДС, имало пратеници од ВМРО, кои што на одјален начин како да покажат несогласување со одредени политики, да не злоупотребувам имиња, повеќето се надвор од парламентот веќе, може би заради тоа. Таков е системот. Таков е системот. Кога би имале отворени листи, кога пратениците би влегувале во собрание во некоја конкурентна постапка, тогаш ќе се трудат што е можно повеќе да го зачуваат и личниот авторитет. Не би давале поддршка по секоја цена за било кој закон. Но јас имам дилема, знаете, овој изборен модел кој што го имаме сега 2002 година. Да. Воспоставен со поддршка на меѓународната заедница. Зошто? Заради тоа што некој направил проценка дека ќе биде тешко да се спроведе Охридскиот рамковен договор на таков начин на каков што беше парламентот избран 98 година на комбиниран 85 на мнозински и 35 на пропорционал. И е наметнато решение во кое што практично партиите ги бираат пратениците, а граѓаните гласаат за партии. Не разбирате? Да, бидејќи вака може лидерот да извиси да добие некој друг член од партијата повеќе гласови. Не може тоа да се случи, не може тоа да се случи, но околу не може, не верувате дека не може тоа да се случи, за да и тоа што и етаблирањето на лидери во Македонија си има па внатре партиски процес друг. Но околу второто, третото, четвртото, петото, шестото место на листата ќе биде стварно тепачка во било која партија, така? И ќе сакаат луѓето да се истакнат дека имаат некаков свој авторитет кој што го носат. Мене ми е страв дека иако сите сме гласни на една тема, дури и меѓународната заедница, мислам дека на крај на денот дури и меѓународната заедница не би сакала таков систем на отворени листи. Мислам дека повеќе им одговара овој систем во кој што малце е поконцентриран принципот на... Сакате да кажете меѓу редови да има контрола врз пратеникот? Не. Јас не мислам дека треба да има, дека тоа е целта. Тоа беше систем кој произлезе од рамковниот договор. Всушност тогаш се менуваше изборниот модел и реално и не е за очекување дека изборните системи може да се менуваат на секој 2 до 3 години. Тие се нешто што
треба да им дадете еден период да ги живее општеството, државата и за да заклучите дали нешто е добро или лош. Ние на почетокот на демократијата тргнавме со целосен мнозински систем. Да. Заклучивме дека не е добро и отидовме на поделен систем. Дел мнозински, дел пропорционален и на крај се направи овој пропорционален со 6 поделени изборни единици. И мислам дека тој генерално реално ги отсликува, да кажам, ставовите на граѓанството. Оно што мислам дека е потребно е да се отвори можноста за поголема демократизација со оставање на можност за отворени листи. Тоа е нешто што ќе елиминира можноста на политичките елити да влијат на начин да оние кои се најблиски до лидерот, тие бидат тие што ќе бидат позиционирани на првите позиции. И тоа би ова, било ова дотолку повеќе се гледа во македонскиот парламент при обезбедувањето на двотретинско мнозинство. Имавме ситуација кога уставните измени треба да бидат гласани и предходно одредени закони, нема да се навраќаме, но она што е услов, новиот пратенички состав, за да го отпочне патот кон Европската Унија, треба да бидат изгласани уставните измени. Се споменува во партиските кулуари некаков нон-пейпер, особено кај албанскиот политички блок, дека ќе коалицираат со она македонска политичка партија, што во првите 6 месеци од конституирањето на парламентот ќе прифати изгласување на уставните измени. Димовски? Замислите ли, Любиша, еве, ние тројцата сме припадници на македонскиот народ, замисли каква би била реакцијата на албанците во Македонија кога некој би рекол следното: нема да коалицираме со албанска партија доколку таа не е спремна да се откаже од националните карактеристики на албанскиот народ. Нема тоа никој не го замисли, бара. Замисли како ќе реагираат албанците во Македонија на тоа? Во кој дел Димовски да во дел на пример, во дел на тоа замисли, да кажеме да ги натераме нашите сограѓани албанци дека мора да формираме историска комисија со Србија, за да дискутираме дали Ѓорѓија Кастриот е албанец или срби. И ако и да им речеме на нашите сограѓани албанци, ако не го направите ова сте против ЕУ и нема никој со вас да коалицира. Замисли каква би била реакцијата на албанците во Македонија на таква работа. Може да кратко да одговорам. Така да не мислам дека диспозицијата, само да завршам, да. Андреј, диспозицијата која што ја поставуваме е апсолутно навредлива за македонскиот народ. Апсолутно. Не за партиите, за македонскиот народ. А ако некој мисли дека треба со уцена да се решаваат такви прашања во едно општество, тоа ќе предизвика само проблеми. Тоа нема да создаде никакво решавање на состојбите. Тој што калкулира со такви опции за да си ги заштити криминалите, за да си ги заштити тендерите кои што до се агитирал, си игра со многу опасна играчка. Благодарам. Значи, прво, за да уште по-ригорозно го санкционираме криминалот кој нема политичка боја, тоа е што би рекли италијаните тути колори, од сите бои, државата треба што побрзо да влезе во Европска Унија. Аналогијата што се направи е неточна, заради тоа што никој од Македонија не бара да се откаже од некаков македонски национален идентитет, тоа е неточно. Едноставно се работи за работа која ги отвара вратите на државата да влезе што побрзо во Европската Унија, која е поддржана од сите наши пријатели, тие не ни мислат лошо и Америка и Европска Унија, и која ќе доведе да младите не ни се селуваат, не ни одат надвор, да останат тука, да не остане оваа земја на старци кои ќе се лупаме во гради, ние сме македонци, знаете, видите, ама ништо не попуштиме. За работа која комплетно нема никакво значење за македонскиот национален идентитет, напротив, го бетонира македонскиот национален идентитет. И како, ќе ви одговорам. Прво, заради тоа што за прв пат се потврдува она што ние го тврдиме и што е ноторен факт, историски и научен, дека македонскиот народ е посебен народ. Вие кога ќе ставите и делови од народи помеѓу кои верскиот покажувате дека тие се дел од друг народ, а не се дел од македонскиот народ и дека се тоа два посебни народи. И она што исто така сакам да го истакнам е дека играта која е во суштина популистичка и се базира на тоа дај да видиме заради една грда политика која ја водеше Бугарија спрема Македонија,
И во обид да се, да се таа карта искористи како влез на избори, во влез на, на нешто што се сметаше дека ки мислеа така тогаш, дека ки донесе на опозицијата подобри стартни поени, тие влегува толку длабоко во тоа што не може да излезат сега од, од целата таа проблематика. Напротив, мислам дека треба да се смогнат сили кај сите постизборно да се заврши тоа прашање. Македонија мора за брзо време да влезе во Европска унија за наредните 6 години и тоа е единствената гаранција за сите. Најголем интерес, знаете, кој има од брзиот влез во Европска унија? Не тие, како што се велеше, ниту албанците кои живеат во Македонија, ниту турците што живеат во Македонија, ниту србите што живеат во Македонија, имаат сите граѓани, меѓутоа најповеќе од сите имаат македонците. Заради тоа што вековниот стремеж на македонскиот народ да биде дел од европското семејство, само на тој начин може да се, да се оствари. Ако другата идеја е идејата на Ванчо Михајлов, Швајцарија на Балканите, што е идеја која е погубна за Македонија. Практично, еве да почнам од таму каде што заврши господинот Андреј Петров, ова што го гледаме денеска во Македонија, овој колорит кој што се создаде, е токму идејата на Ванчо Михајлов. Он ја спроведува. Ако јас апелирам до секој граѓанин кој што може да ја најде таа книга на интернет, да ја прочита, практично нема да има разлика дали чита ова што СДСМ го направи со книгата на Ванчо Михајлов. Но не се, таа е друга, друга дискусија. Значи, ако дојдовме во ситуација, господинот Андреј Петров, кој што потекнува од партија со некакво партизанско наследство, да не убедува дека ние со политичка одлука во македонското собрание треба да направиме разлика помеѓу македонскиот и бугарскиот народ, тогаш господинот Андреј Петров или неговата партија има дилема околу македонскиот народ. Никогаш. Ако ниф им е потребно со политичка одлука да се дистанцираме од бугарскиот народ, заради тоа што токму тоа бугарите со децении го тврдат дека ние со политичка одлука сме создадени. И сега ова што СДСМ го вели и господинот Петров дека ние со политичка одлука ќе докажеме дека сме различни, е истото. Така да е тоа комплетно нелогично. Вториот елемент дека не се работи за национални прашања, неточно, заради тоа што во моментов постои историска комисија, во моментов на дневен ред на таа историска комисија е да се дефинира кој бил, што бил Гоце Делчев. На крај на криштата председателот на државата кој што е од СДСМ Стево Пендаровски, самиот каже дека Гоце Делчев бил бугарин. И други видни лица, и други видни лица, и сега, видите, и во, тоа да го правите, и во исто време да велите дека не, нема да се загрози националниот идентитет, е малце подценување и на соговорниците, подценување и на гледачите. Затоа апелирам да се спушти топката, никој нема монопол на овие процеси, и се да само треба да се научи дека не може да има монопол, и не треба, и не е добро да има монопол, овие прашања треба да се решаваат на сосема поинаков начин. Колко не, со ова прашање... Много кратко, ајде. Много, много кратко. Значи, неточно е дека... СДСМ бара со политичка одлука да се диференцира дека македонскиот е различен од бугарскиот народ, напротив. Тоа го кажам. Не кажав. Јас точно знам што кажав. Тоа е само точно знам што кажав. Тоа е само дополнителна потврда против тезата на оние кои тоа тврдат. Тезата долго која бугарите ја цело време ја пласираат, бугарската политика, не бугарите како народ, во долг период е дека тоа е еден народ во две држави. Ние сме посебен народ, имаме посебен јазик, македонски јазик, и на таблите на, во Европската унија и на оние конкурси што ги објавува сега Европската унија, секаде пишува македонски јазик. Никаде не пишува ни запирка, ни дамка нема на тоа. Тој процес е чист како кристал и државата треба што побрзо да го спроведе. А, господа, колку ова прашање, кое ги засега особено македонскиот народ, може на едната или на другата партија, на контото да донесе гласови, и колку ова прашање може да биде злоупотребено во кампањата што следува? Па, колку може? Веројатно дека тоа ќе биде една од темите на кампањата, заради тоа што очигледен ставот на ВМРО да помемени ми е, тој став ми е, како да ви кажам, јасно им е на нив дека тоа е нешто што не може да доведе до отварање процесот напред. Јасно беше кажано и од страна на Европската унија на првиот човек, и од страна на вториот човек на американскиот стејт департмент дека тоа што е невозможно, дека тоа што е договорено е тоа и дека тоа е на страна на македонските интереси, не е против македонските интереси. Сега сите го тврда тоа, имаме само политичка партија во Македонија која го тврди спротивното, и јас разбирам дека тоа е можеби нешто на што може да се добијат политички поени. Ама за политички поени ли се работи? Треба да размислуваме што е добро за државата, за идните генерации.
Тешките политички одлуки бараат понекогаш да сте свесни дека тоа можеби нема да ви донесе власт во некој период. Значи, меѓутоа треба да се решите и тоа да го направите заради тоа што власта е минлива и менлива. Јас сум видел многу луѓе кои биле на власт и мислеле дека се семокни, мислеле дека одат едно метро над земја кога биле на власт, па потоа ги немало никаде и се срамеле да се поздрават на улица со било кој човек. Така да треба да се направи напор да на државата и се помогне и да се реши ова прашање кое е судбинско за идните генерации. Местото на Македонија е во Европска унија, местото на Македонија не е во долготрајна импровизација од типот ќе видиме што ќе правиме. Одговор ли е тоа ќе видиме што ќе правиме? Мака се. Да, јас колку што сватив сите имаат право да кажат што се македонски национални интереси. И Талат Џафери, и Али Ахмети, и американци, и белгијанци, и португалци, и шпанци, сите имаат да кажат. Сите имаат право да кажат што се македонски национални интереси, ама ако македонците се обидат да кажат што се македонски национални интереси, тогаш тие се за никаде, се антиевропски, се... Не, молам, ама не сте вие само македонци. Не генерализирајте за сите, ама не е коректно, знаете што? Не генерализирајте на сите македонци. Сите македонците, мнозинството македонци. Вие сте малцинство македонци, кои што за да бидете на власт... Кој сте вие да етикетирате? Кој е малцинство, кој е мнозинство? Вие сте малцинство македонци. Така го смениште името на државата, така сакате да направите... Па истото е, го тоа е истата матрица, тоа. Истата матрица. Молам, ајде продолжам. Не, то слушајте. Слушам, повелете. Значи, сите имаат право да кажат што со македонските национални интереси, а македонците не смеат да кажат. На крај на клиштата францускиот предлог во собрание помина со малцинство од бројот на македонски пратеници, а се однесуваше исклучиво за македонски национални прашања. И тоа е деградација на системот и тоа на долг рок ќе создаде секако проблем. Тоа е одлука која што СДСМ ја донесе, така да го спроведе, да направи гласање во кое што поголемиот број на македонци гласаа против. Но не се, тоа е одговорност на парламентот гласаш. На СДСМ. Во секој случај мислам дека оваа тема е прилично долго присутна во јавноста и мислам дека се дефинирани позициите на граѓаните и ги гледаме на сите анкети без разлика која агенција ги прави. Дали пролева, да, продесна и така натаму, само да се докаже, да се докаже на граѓани кои сакаат во Европска унија. Апсолутно. Ама како? Патот е овој. Јас сакам во Европска унија, но дали сум спремен тоа да го направам по цена на откажување од идентитетот? Не. Нема откажување. Тука треба се најде формулата како да се решава проблемот. Не можете биполарно да ги поставувате работите. Знаете, биполарно ги поставуваат работите кои што кога сакаме поограничено да ги гледаме работите, не се биполарни, не може црно или бело, не може Европска унија или исток. Тоа, знаеш, тоа таква кампања прават луѓе кои што така ги гледаат работите, а биполарно ги гледаат работите ограничени мозоци, ограничени капацитети. Е, сега, не е уред навредливо да се однесува. Не е навредливо, навредливо е тоа што си дозволувате да ми го менувате идентитетот и да направите будало. Не е уред, ограничени. Тоа е навредливо. Ограничени мозоци. Може да одговорам на овие небулози. Да, не заврши. Тоа ограничени мозоци, тоа не е во ред. Ама не заврши. Прво сите тешки не заврши. Само да одговори кратко. Ајде ке се стрпам, не можете да зборувате за ограничени мозоци, не личи ништо. Кажав дека за оваа тема има дефиниран став кај граѓаните. Многу побитно ќе биде прашањето какви ни се условите за живот во државата на следниве избори. Каква ни е економијата, какви ни се институциите, дали ни функционира Министерството за внатрешни работи, дали ни функционира судството, дали имаме доверба во судството, дали ни функционираат другите институции, дали инфлацијата ги изеде платите или не ги изеде платите, дали економски граѓаните може да издржат, дали имаме здравствен систем, дали имаме образовен систем, дали имаме учебници во школите, дали имаме железници. Ние прв пат после 150 години немаме железница во државата. Тоа да, се екзистенцијалните. Да, значи пред 150 години сме имале железница во Македонија, сега немаме железница. Тоа се екзистенцијалните теми кои што ги мачат граѓаните и семејствата во државата, така да мислам дека пред се ќе биде таа. Повеќе та, 20 години немаме железница. Не е така. Не е така. Може бивме да кажеме се воза да, во едно друго време, господине Љубиша. Не е така. Не дозволувам се да генерализирам. Со обраќа. Возот Кичево-Скопје повеќе значи, едно време не функционира. Едно време железницата во Македонија остваруваше и прво се прави железница, значи прво се прават линии секаде во светот, па потоа се купуваат. А зашто се купуваат? Видовме по некои разговори зашто се купувале одредени работи, ама не сакам се враќам на тоа што било пред 10 години. Сакам да кажам нешто по ова што го кажа господин Димовски. Прво, се тоа добри желби, да имаме здравство, да имаме образование, да имаме ова, да имаме тоа. Сите граѓани на Македонија тоа го сакаат.
Начинот како до тоа да се дојде Европска унија. Начинот како да има помалку криминал е Европска унија. Начинот како да има подобри институции државата е Европска унија. Нема друг начин. Не постои друга можност и не постои импровизација од типот ајде ја донесеме Европска унија дома, тоа беше тезата на господинот Груевски кој беше премиер, а не мора никаде да пристапуваме. Ние нешто ќе се работиме тука и видовме како завршиме. Значи мора да се одважиме и мора тоа да го спроведеме. Никој не бара ништо од идентитетот на македонците. Никој не бара никому ништо да му земе. Напротив, македонците само ќе добијат со тоа што ќе отидат во Европска унија, ќе станат горд народ, ќе седнат на масата со другите народи, нема да бидат изложени на подсмев дека сите други ќе отидат напред, а само тие ќе останат тука осамени, оковани како Прометеј за да се спротиставуваат на нешто што во суштина е спротиставување на собствениот интерес да бидат што е можно поблиско до Европската унија и да овозможат подобар живот за сите. Во однос на тоа што беше кажано дека начинот како тоа ќе се направи и дека врз база на анкетите се гледал, можам да ви кажам дека ако ги правевме анкетите, ако ги прашавме граѓаните, дали ја се подпише рамковниот договор, мнозинството на анкетите сум ги гледал во тоа време беа против. Ако ги прашавме граѓаните, дали да ја подпишеме времената спогодба, со која влеговме во договорот за влез во Обединените нации, мнозинството од граѓаните беа против под референцијата. Денес се покажува дека се тоа клучните одлуки кои државата ја внесува во меѓународните институции и кои му овозможија мир и стабилност на граѓаните. Ако ги, тоа се работи кои треба да ги имаме предвид. Точно, некој се решил да ги направи тие непопуларни одлуки, меѓутоа ги направил во интерес и за доброто на граѓаните. Да. Видете, сето ова ќе беше убаво, ако денеска живеевме во една нормална држава која што е функционална, која што е институционално интегрирана во Европската унија и така натак. Ние сме ги донеле тие одлуки, а живееме надвор од Европската унија, живееме на најниски стандарди во Европа. Тоа значи дека одлуките кои што биле донесени или биле неправилно донесени или не дале ефект таков како што треба да дадат. Затоа не треба да се идеализира, тоа е првата компонента. Втората компонента е потоа можете да направите јасна разлика, господин Андреј Петров потекнува од партија која што има тоталитарно минато, а тоа е дека се уште пледираат дека тие 10, 20, 30 луѓе кои што ја раководат партијата се попаметни од целиот народ. Не. И дека тие носат одлуки, видете, ега, граѓаните беа против, ама ние донесовме одлука. Сам, тоа во нормална држава, во Англија, во Германија, во Франција, во Америка, не дај Боже да го направи политичар и да го каже, толку завршува кариерата со тој политичар, дека носи одлуки спротивни на волјата на граѓаните. Но кај нас, заради тоа што имаме таков систем како што имаме, може тоа да се случува и во иднина. Инаку, околу тоа дали ќе бидеме Прометеј или мене повеќе ми личи дека сме како Сизиф, господине Андреј Петров. Добро, 2030-та година... Го буткаме Каменов, ама никако, тамом ќе го донесеме до врвот, ќе се избориме, Македонија ќе биде членка на Европска унија, ќе се избориме. Не само нема да биде членка на Европска унија заради вас, господине. Не само една кратка работа. Тоа што е кажано е неточно, заради тоа што ако ги прашате денес граѓаните од оваа перспектива, дали под влезот во Обединетите нации беше паметен, 80% ќе ви кажат да. Ако ги прашате денес граѓаните, дали рамковниот договор беше добар, 85% ќе ви кажат да. Значи, понекогаш е потребно време да созре, да ферментира кај граѓаните тоа што е. Значи, вистинската не е тоа елитизм. Добро, веќе и фактот е така денес. Членство во НАТО, фактот денес е така. Системот на управување во демократија не е таков за да вие се замислувате дека сте елита и можете да носите одлука спротивно на волјата на граѓаните. Господа, и двајцата важите за добри политички аналитичари. Не носите вие, не носите партискиот штаб на ВМРО. 20 години истата пракса, уште од времето на Радмила Шекеринска, која беше подпредседател на влада, вие цело време Европска унија, Европска унија, Европска унија, Европска унија. А од тогаш до сега, такви деградации на обштествениот систем направивте. Господине Димовски, во демократија, не се крите во демократија, собранието носи одлуки, парламентот носи, не носите вие во партискиот штаб, собранието. Со закана по пратеници и со прогон по пратеници. Господа, за добри гледате дека аналитичари, ве молам.
Важите за луѓе кои ги знаат политичките состојби во државава и добри аналитичари сте од она што ве имам слушано. Би сакал од вас да слушам пред самиот крај кој со кого би коалицирал и што можеме од политичките партии кои се сега на сцена да видиме како ќе реагираат на изборите. Петров, како стојат, кај вас работите СДСМ, со кого би одела во коалиција, осем оваа што сега беше се заедно? СДСМ е веќе во коалиција со партнери, со кои логично е да продолжи да биде во коалиција и понатаму. Зошто е логично? Заради тоа што се донесува многу тешки одлуки, еве вакви за кои зборуваме, за кои требаше некој да го подметне грбот, затоа што се знаеше дека се тоа непопуларни одлуки. И се знаеше дека најголемиот удар ќе биде на грбот или на плеките на СДСМ. И заради тоа, заради сето тоа што заеднички е постигнато, каде што државата е демократизирана, каде што веќе многу па и етнички табуа се срушија, ние денес имаме нешто за што господинот Талат Џафери е технички премиер. Се сруши едно етничко табу во земјата. И ние мора, гледајќи го сето тоа, да се обидеме да направиме се, да продолжиме заедно, да ја водиме земјата што побрзо да влезе во Европска Унија. Тоа е нешто што им го должиме на граѓаните, бидејќи граѓаните се сите. Јас не ги делам луѓето на македонци, на албанци, на турци, ги делам на добри и на лоши луѓе, на честни и на нечесни луѓе. Она што можам да го кажам е дека ќе направиме напор да исколицираме и со сите оние кои немаат дилема дека Македонија треба веднаш, не утре, не заутре, веднаш да ги почне преговорите и да не поставува самата Македонија вето на самата себе, што во случајот го имаме, и сите да се чудат од надвор што ние правиме, испаѓа дека сите тие се глупави, а само некој тука во Македонија се многу памет. Петров, како течат преговорите бидејќи или разговорите, бидејќи во јавноста има информации дека може да настапите заедно со ДУИ, па и евентуално со партијата на Таравари? Добро, јас не сум вклучен во предизборно. Во тие што во разговараат, ги немам во детали информациите. Можам да го кажам моето чувство дека големата идеја, ако сака да се постигне, за неа треба големи потези. Нема играње на ситно и нема калкулирање дали ќе добијам еден пратеник плюс или еден пратеник помалку. Мислам дека ако оваа коалиција настапи заедно, ќе ги добие сигурно и убедливо следните избори. И мислам дека ќе го даде и мандатарот за составување на влада и дека ќе формира влада, бидејќи тоа е логиката на донтовиот систем во Македонија. Тој што има, што е првиот, тој зема најголем дел од пратениците, а таа коалиција има голема можност тоа да го постигне. Се разбира, спремни сме да разговараме со сите оние кои се согласни со нашата идеја дека за Македонија алтернатива од типот на БРИКС или не знам што што слушаме деновие, што може да прочитате, не е алтернатива и дека државата може да се развива како што треба само во Европската Унија, во етнички соживот, во меѓусебна толеранција, да направиме нешто што е еден вид Америка во мало. И со ова ќе завршам, кога можеше Америка, да речеме, со 13% луѓе кои се од црната раса да изгласа, и требаше долго време да го изгласа Барак Обама, кој спрема мене е најдобриот американски претседател во последните години што сме го виделе. Македонија направи сериозен исчекор и тој исчекор треба да продолжи со една заедничка коалиција. На прашањето кога е времето, на оние што прашуваат, можам да одговорам сега е времето. Дали сега е времето за ВМРО-ДПМНЕ предизборно да каже на своите членови и симпатизери дека ќе коалицирате со Европскиот сојуз за промени предизборно или постизборно? Колку е честно тоа да им се каже на граѓаните кои со кого ќе коалицираат? Мислам дека на ваше прашање, Любиш, имам кажано тука, дека ако ВМРО-ДПМНЕ бира со кого би коалицирало, најлесно ќе коалицира веројатно со ДУИ. Зошто? Заради тоа што кај ДУИ ќе биде интересот да се заштитат од криминалите кои што ги правеле досега. И пазарот, не така, и пазарот, дека со сите пазарот, би коалицирал само со ДУИ, не. Видете, или може би ја менува риториката. Јас не реков дека, реков најлесно би се спогодиле, но мислам дека е дојдено време и СДСМ и ДУИ да одат во опозиција и да сносат одговорност, политичка одговорност за ова ништо помина Македонија досега.
Зошто го велам тоа? Заради тоа што лажно се наметнува тезата дека ние имаме разлики во тоа дали ја гледаме Македонија во Европската Унија или не. Нема да има нито една политичка партија во Македонија која што е анти-ЕУ, а да биде дел во следниот парламентарен состав. Разликата е во тоа кој од нас колку ги почитува македонските национални интереси. Во тоа е разликата, не е разликата во ЕУ. Сите сме за ЕУ, работата е што некои партии не ги почитуваат македонските национални интереси. Во тоа е разлика. Е сега, од тука, најдобро би било за Македонија да има комплетно нова постава на владење во државата, заради тоа што дерогирани се институциите, нема учебници, нема железница, луѓе ни умираат по болниците, чиниш дека е 19 век. Значи, нас ни треба комплетен рестарт, ни треба енергија на нови луѓе во институциите кои што нема да влечат опашки од последните неколку години за да се покриваат и препокриваат. Од тој аспект најдобро е, и јас им пожелувам, нека направат коалиција со ДУИ за да бидат заеднички поразени на следниот избор. А дали вие сте подготвени со Европскиот сојуз за промени? Јас не можам, јас немам функција во ВМРДПМН, не учествувам. Но, значи формално во ниту еден процес. Но според ваше видување и разместување, ниту еден процес на одлучување, ја не би сакал да дефинирам позиции заради тоа што знаете, многу често дел од медиумите блиски до ДУИ, ставовите на представници од ВМРДПМН ги злоупотребуваат за да ги нападнат овие представници од опозицијата, дема евекте ги видите ги, овие се со ВМРО и така натака, и тоа се злоупотребува. Да почекаме да ги видиме резултати. Јас мислам дека најголемото изненадување на овие избори ќе биде резултатот токму во албанскиот сегмент. Зошто Љубиша да денеска го избраа господин Талат Џафери за премиер на Република Македонија. Ама ваков екзодус, вакво етничко чистење на албанците од Македонија, кој што се случува во овие 6-7 години или во овие 20 години од кога е ДУИ на власт. Значи, Александар Ранковиќ не бил способен да го направи... Само се докажи. Александар Ранковиќ не бил способен да го направи ваквото протерување на албанците од Југославија или од Македонија, колку што се случува сега во ова време дека владе... Во контекст на ова што го кажуваш, Димовски, и информацијата дека од завчера 300 ученици од Тетово и од Гостивар. Љубиша, нас не гледаат луѓе во ова полугодие. Нас не гледаат луѓе од училиште бидејќи заминале заедно со родителите во странство. Нас не гледаат луѓе од Тетово и од Гостивар. Затоа треба Европска Унија. Не гледаат луѓе од Тетово и од Гостивар и знаат подобро. Јас имам многу пријатели, многу често одам во двата градови, ги гледам состојбите какви се, а уште повеќе гледам состојбите какви се во околните села. Еве, да ве прашам колку луѓе има останато во селото од каде што е новиот премиер Талат Џафери. Така да, знаете, радоста дека не знам каков ефект е постигнат, не е постигнат, заради тоа што најтешките услови за живот се токму во периодот добро, во кој што денешната изјава од Европскиот сојуз за промена беше дека техничкиот премиер е последната измама на ДУИ. Не, видете, не знам дали тоа добро, тоа се внатре. Така ги гледаме работите, екзистенцијално ние го губиме на тоа се меѓупартиски работи кои ги имаат они меѓу нив. Она што можам да ви го кажам е дека не е нашата коалиција со ДУИ не е за заштита на било каков криминал. Ние не мислиме дека луѓето во ДУИ се сите криминалци, како што има криминалци во секоја политичка партија, и кај македонците, и кај албанците, и новата влада, која и да биде, мора енергично да се справи со, да се бори против криминалот во сите редови. Како што ви кажав, тој е мултиколорен и обично скока од партија во партија. Андрей, за да го заштитат својот капитал, скокаат од партија во партија. Кој што вика Али Ахмети како досег. Јас го ценам, але пред самиот крај блиц. 7 години сте власт. Затоа реагира. 7 години сте власт. Значи, не можете да велите дека ќе се борите против. Знаеме долго. Не може да кажувате за господинот Талат Џафери денес дека е дезертер, а беше министер за одбрана во влада на ВМРО-ДПМН со највисоко ниво на безбедност сертификат. Не ми ставајте зборови во уста. Зборови партијата, извинете. Значи, не ми ставајте зборови во уста. Јас тоа не го правам. Јас кажав дека Талат Џафери стана премиер. Ама уште 10 други талати ги изгубија децата, им избегаа во Швајцарија, им избегаа во Германија и своите старечки години ги минат сами во Желино, во Боговиње. Не вие, ВМРО-ДПМН денес од Собранијска говорност. Да, господа, неблагодар, не бројките се менлива работа велат, но со колку лицитирате за добивање на изборите?
ако се направи заедничка коалиција, ќе добие мнозинство. СДСМ со ДУИ и Таравари? Да. Димовски, ВМРО-ДПМН колку очекува? 61 или повеќе? Не, ама сега, ако ја кажувам слични бројки како господин Андреј Петров, мислам дека пред да дојде тука гледал филмови од Стенли Кјубрик. Не би навлегол. Јас мислам дека секако ќе има промена на власта во Република Македонија, без да навлегувам во проекција на бројки. А ако не ми верувате, живи биле 2-3 месеци се видиме, ке се страпиме. Јас многу пати сум дал проценки тука во вашето студио, мислам дека до сега никогаш не сум погрешил во она што дури и чудно ви изгледало понекогаш. Да, моменти, да. Мислам дека и овој се страпиме, ке видиме. Треба да го запамтите ова што го велиме. Да. Да се надеваме дека техничката влада ќе спроведе фери демократски избори на кои ќе немаат забелешки ниту граѓаните, ниту политичките партии, а најважно и ОПСЕ и ОДИХР. Андреј Петров и Илија Димовски беа вечерва гости во отворената студио. Вам почитувани ви благодарам, а вам господа благодарам за учеството.